e të cilën ne kërkojmë që ta japin në gjuhën shqipe. Kjo nuk mund të ignorohet. Ku bazoheni ju në këtë vendim? Në cilat ligje dhe cilat nene? A është kjo tendencë, edhe një herë po ju pyes, apo projekt për të përjashtuar gjuhën shqipe dalëngadalë nga të gjitha institucionet shtetërore? Е, сега да не ја доведуваме јавноста повторно во илузија околу правосудниот испит и околу тоа како се полага или како може да се полага. Во моментов можност за полагање на друг јазик освен македонскиот не постои, затоа што правосудниот испит е стручен испит, а не е управна постапка, и тоа на вас ви е многу добро познато. Впрочем, и Венецијанската комисија има дадено мислење за употребата на јазикот и во моментов во Предуставниот суд се поднесени 13 иницијативи за оценување на уставноста и законитоста на истиот. Duyarlı konusunda da bu tepki hakkında detaylı oldu. İşte, ne yapacağız da karşılık bir sürüsü vurduran yargılaşma.